Законот со кој се забранува цар Борис III Иваншо Михајлов бил само за бајпасирање на ситуацијата во моментите кога јавноста вриеше. Власта сега се спремала нов закон. Ова го одговори министерот за правда Никола Тупанчевски. Сме морале да сватиме состојбата во моментите кога бил изгласан, за да забележиме зошто толку брзо бил донесен. Законот беше донесен како бајпасирање на состојбите, затоа што сме сведоци што во моментов не се случува. Тоа е надминување на актуелната состојба. Во однос на тоа дали има европски контекст, тоа сепак министерот не го носи законот, туку го носи законодавниот дом. Беше изгласан само за смирување на граѓаните, ствари? Не за смирување на граѓаните, не носам јас само, зборувам за надлежностите. Секој пратеник имаше можност да даде амандман, така, и исто време да го подобри законското решение. Да не забораваме дека тој закон речиси консензуално беше донесен. Се барале нови законски решенија бидејќи заради моменталниот европски мониторинг веќе не сме имале право премногу да манифестираме сопствена волја, затоа новиот закон требало да биде во согласност со европските вредности. Вклучувајќи го и германскиот модел, кој што е еден од најрестриктивните модели во однос на оваа материја, битоа дефинитивно работната група е која што треба да го каже зборот. Се разбира дека ќе бараме и од Советодавна Венецијанска комисија потврда, меѓутоа ќе мора да има европски стандард, затоа што да не забораваме во моментов започнат билатералниот скрининг кој што не ни дозволува преголема манифестација на сопствена волја. Законот во сила влезе пред 2 недели. Министерот не сакаше директно да одговори дали по 3 месеци ќе мора да бидат променети имињата на клубовите или листите ќе бидат затворени. Не знаеш ниту да одговори кога ќе започне комисијата задолжена за овие клубови да функционира. Тоа било работа на владата.